Како и секој друг, и законот за воведување лиценци за месторите и редица други услужни дејности најде на реакции во јавноста кои се движат од неприфаќање до одобрување. Бидејќи се работи за предлог закон кој сѐ уште е во фаза на изработка и е далеку од конечната верзија, меѓу граѓаните се коментира од различен агол, зависно од тоа кој колку е засегнат. Поради тоа на големо се дискутира меѓу ѕидарите, молерите, водоинсталатерите, електричарите, автомеханичарите, чистачите, но и кај месарите, преведувачите, давачите на часови и други. Сите се прашуваат што ќе добијат, а што ќе загубат од законската регулатива. Истото прашање си го поставуваат и граѓаните, кои се во дилема дали законот ќе влијае врз цените на услугите, потоа врз нивниот квалитет и одговорноста. Едно е сигурно, законот сам по себе ќе стави ред на овој пазар на услуги, бидејќи сега владее целосен хаос. Не се знае кој пие, а кој плаќа. Изигрува кој кого ќе стигне. Откако миграцијата пресели најголем дел од месторите во европските земји, овде дојде до дефицит на мајсторски услуги, па и добри и причуени и недочуени мајсторчиња буквално се поигруваат со граѓаните кои имаат потреба од нив. Повеќе нема мајстори на дневница, туку сите наметнуваат цени од квадрат, од приклучок или прекинувач од метар, а по некои од ракав. А гаранција за квалитет нема. Нема, затоа денеска се намножија мајстори и мајсторчиња кои знаат да работат сѐ и сешто, ѕидаат, малтерисуваат, лепат плочки, работат со кнауф, молерисуваат, инсталираат водовод и канализација. За добри пари и слика ќе насликаат. Една од најголемите мајсторски итрини е договарањето работа на повеќе места, па наместо за неколку дена, извршувањето на истата го разликуваат двојно и тројно повеќе. Коментарите дека лиценците ќе ги зголемат цените на услугите се најсилни, но се поставува прашањето колкаво ќе биде зголемувањето ако мајсторите работат за граѓани чии просечни примања се 200 до 300 евра. Законот предвидува и казнени мерки за тие кои ќе работат на црно, но и за граѓаните кои ги ангажираат и се движат од 1000 до 9000 евра.